сонцето и ветерот. Денот е сончев. Сончето силно грее. Здраво, господине Вит. Добре вести дуго. Ја му давам светлину на свет. Вистина толку сила имаш, ја му дам светот да го стопнам. Ја му дам силно да дувам. Можам да ги издувам дрвата. Можам исто така да ги издувам и кучите. Ја сум посилен. А вистина? Сега да се кладиме? Добро, ако сакаш. Едно дете ти е гледа како се роди добро. Погледни детето има палто и аз ще го натерам да го се облече. Ветерот почнува да дува. Ладно е. Ветерот дува по-силно. Ветерот е на лицето. Той дува по-силно, по-силно. Ветерот е умор. Што му е на детето? Може ја, господине ветер, да пробам? Сонцето почнува да грее. Оф, топло е. Оф. Уште повеќе сонцето грее. Сиско е. Најпосле детето кој се облекува палто. А веќе се чувствувам по-добро. Времето е многу чудно. Ветерот многу изненада. Не можам да поверувам. Хајде да бидеме пријатели. Пријателите никога не треба да се кажа. Никога, никога си, никога! Ти се допалнува што го гледаше? Стави лайк, рейт или остави коментар. Чао!